Почитувани слушатели, во текст е на македонската радио програма 3 пати Z од Мелбурн и како што најавив на почетокот, во продолжение на нашата радио програма ќе зборувам за 2000 години македонски непокор од апостол Павле до Свети Ѓорѓи овде во Мелбурн. Ова го спремав затоа што последните неколку недели жестоко добивам напади на социјалните мрежи и на YouTube, и на Фејсбукот, и на секаде, дека не сум имал образование, не сум бил доктор на науки, не сум бил историчар, не сум бил платеник. Онаа пропаганда што се правеше во почетокот на 90-тите години, сега се префрлија во соседните држави. Го спремав овој текст затоа што, како што реков, многу жестоко ме напаѓаат, а јас не ги бришам коментарите, еве, да можат тие што ме следат, а ги има доста што ме следат, околу 18.000 до 25.000. Инаку, почитувани слушатели, денес е Велики четврток, како што кажав, денес е тајната вечера и Јуда на денешен ден го предаде Христос. Ние се наоѓаме во страстната седмица, во деновите кога секој православен христијанин го сопреживува патот на страдањето, предавството, но и надежта за воскресението. Знам дека многумина од вас ќе се запрашаат зошто Ицо Најдовски Перин во овие свети денови одлуче да зборува за поделби, за историски предаства и за научни демистификации. Зар не треба да бидеме тивки за Великден? Мојот одговор, како и секогаш, вие го знаете, почитувани слушатели, е директен. Великден не е само обичај на бојадисување јајца и празнична трпеза. Великден е најголемиот триумф на вистината, над лагата во историјата на човештвото. Ако Христос молчеше пред неправдата на Јуда и пред неправедните судии, лагата ќе победеше. Мојата должност како историчар и како македонец е токму денес, кога се подсетуваме на најголемото предавство, да проговорам за историските вистини кои со децении се обидуваат да ги закопаат во гробот на заборавот. Вистината за Македонија е како Христос во гробот. Колку повеќе се обидуваат да ја запечатат со вета и негирања како што се нашите соседи, толку посилно таа излегува на виделина. Пред да навлезиме во апостолската лулка на христијанството, во деталите за поделбите, мора да разбереме кои сме ние македонците. Македонија не стана христијанска земја со декрет на некој си бугарски хан или туѓ монарх, како што го имаат грците, бугарите и другите држави. Македонија, почитувани, е апостолска земја, христијанска уште од првиот век, додека во степите на Азија доминираше паганизмот, туркомонголите. Во Македонија уште во првиот век одекнуваше гласот на светиот апостол Павле. Ова е нашиот прво македонски, а дури потоа словенски христијански идентитет, што некои сакаат да го завиткаат македонското во тоа така наречено словенско или славјанизмот. Ние, како што знаете, го носиме крстот во нашиот идентитетски македонски ген веќе 2000 години и повеќе од тоа, ако одиме и во античко време. Но и во тоа време мораме да го подсетиме, бидејќи овој осврт јас не го правев за античка Македонија,
го правев за христијанството, 2000-ното христијанство во Македонија, на просторите во Македонија, целокупна Македонија, која не признаваат соседните држави, велат дека е регион, дека македонци не постојат, дека христијанството почнува од нив и така натаму. Овој христијански корен е она што им пречело на сите окупатори низ вековите. Зошто? Затоа што народ што верува во воскресението е народ кој не може да биде трајно поробен. Свети Климент Охридски не е само име на манастир или училиште. Тој е нашиот духовен татко, кој од македонскиот Охрид го извезе светлото на писменоста кај народите кои во тоа време се уште живееа во длабок паганизам. Токму тој судир меѓу цивилизацијата и примитивизмот, меѓу крстот и бугарскиот тангра, ќе биде клучната тема на нашето денешно излагање. Денес е Велики четврток, денот кога се подсетуваме на најстрашното предавство во историјата на човештвото. Но како историчар кој со децении го истражува и ги истражува архивите на повеќе држави и во светот, јас гледам една морничава и длабока аналогија помеѓу Јуда Искариотски и премиерот на Бугарија во 1912 година Иван Гешов. Јуда го предаде својот учител за 30 сребреници. Тој беше внатре, во најтесниот круг, седеше на истата трпеза на тајната вечера, додека во срцето веќе го носеше планот за предавство. На сличен начин, во 1912 година, премиерот на Бугарија Иван Гешов и царот Фердинанд ја предадоа Македонија, земјата која бугарската пропаганда со децении лицемерно ја нарекуваше братска, но тој не ја предаде од љубов или од принуда. Гешов ја предаде за територијални сребреници, за стратешки пазар со соседите. Како што Јуда го искористи бакнежот како знак за предавство, така и Гешов во својата книга Балканскиот сојуз, спомени и документи, 2 има напишано, со ладнокрвност признава дека токму тој бил иницијаторот на територијалното разграничување, односно поделбата, парчењето на македонскиот народ и на Македонија. Тој постапи како вистински наследник на јудиниот код, додека јавно зборуваше за заедничка словенска кауза зад грбот на македонскиот народ, тој ги црташе мапите за неговата поделба на спорна и неспорна зона, почитувани мои. Посебно фрапантен е неговиот молк за Илинденското востание и за ликот на Гоце Делчев. Во неговите обемни мемуари, спомени од над 300 страници, каде секој сантиметар македонска земја е предмет на пазар, Гешов, Иван Гешов, премиерот, ниту еднаш не го спомнува Гоце Делчев. Тоа е истиот оној молк на Јуда по чинот на предавството, целосно отсуство на совест кон она што е свето и автохтоно. За Иван Гешов, бугарскиот премиер, македонскиот револуционерен дух беше само дипломатска пречка што требаше да се отстрани за да се помине неговата трговија со македонската територија и македонскиот народ. Тука доаѓаме до најдлабокиот цивилизацијски судир, кој денес повторно е актуелен пред агресивните негирања на македонскиот идентитет. Мораме да го поставиме суштинското прашање. Може ли еден пагански корен ретроактивно да го присвои својот христијански просветител? Научните факти се непобитни. Додека во Охрид веќе се раѓаше првиот македонски универзитет и се словенски го нарекуваат, бугарската држава до
запамтете, до 865 или 9 век, 865 година беше официјално почитувани македонци паганска држава и пагански народ. Нивните предци во тоа време му се молеа на паганскиот бог на небото кој се вика Тангра. Нивниот идентитетски символ не беше крстот, туку конјската опашка на врвот на нивните копија. Свети Климент Охридски е автентичен и чист производ на македонската христијанска школа. Тој не отиде на север за да продолжи некаква нивна степска традиција, планинска, туку отиде како мисионер со една единствена цел – да ги извади од мракот на паганизмот и да го искорени поклонувањето пред богот Тангра. Тој ги науче дека крстот е посилен од секоја опашка конјска и дека Евангелието е патот на светлината. Затоа денешниот обид на Софија да го прогласи Свети Климент за свој етнички корен е еднаков на историски абсурд. Не може примателот на цивилизацијскиот дар денес да се прогласува за собственик на самиот извор. Македонија е изворот на христијанството. Свети Климент е македонскиот дарител, а тие се покрстени кои денес се обидуваат да го киднапираат собствениот учител преку вета и политички уцени. Тие не беа миросани, почитувани слушатели, и вие кои ми следите на Фејсбукот. Миросувањето нивно, покрстувањето тргна од Македонија. Со нивниот богорос по паганско или пак турко-монголското име на кнезот Борис. И мораме да бидеме јасни. Прво македонска како извор и корен, а дури потоа словенска писменост. Без македонска основа, тој свет денес немаше да го има ниту Свети Климент, ниту крстот на кој толку лажно се повикуваат дека не негираат. Мораме да бидеме и објективни и да го пофалиме политичкиот исчокор на Србија. Српската држава ја призна македонската реалност, нација и јазикот. Посебно за пофалба е третманот на македонското малцинство во Србија. Како што знаете, ги има сите етнички права во денешна Србија, па дури имаја и свој пратеник во одреден период. Јас имав и интервју со него, а и често сум во контакт со македонската заедница во Србија. А тоа е чин на вистинско соседство, пријателство. Радоста на сослужувањето со црквите, исто така сослужувањето помеѓу СПЦ и МПЦ е духовна радост за секој верник. Тоа што нашите архиереи по децении изолација сега заедно стојат пред олтарот е голема придобивка за единството на православието. Но, има едно но. Како истражувач, моја должност е да укажам на она што нашите достојници можеби во својата радост го превидоа. Томосот од 2022 година содржи делови кои не се во наш идентитетски прилог. Тој не ја признава автокефалноста од 1967 година, што значи бришење на децении македонска црковна борба. Користењето на името во Томосот Северна во црковниот документ е опасен преседан, кој за неколку децении може да ги претвори нашите внуци во северно македонци. И таа е целта и на Европската Унија, а исто така на Соединетите Американски држави и големите сили. Да продолжам со Томосот. Формулациите во Томосот околу имотите и вметнувањето на надворешни архиереи, како што е Зоран Варнишковски, во нашиот синод оставаат простор за идно влијание врз Македонската православна црква. Иако мојот глас е тивок, морам да ја кажам вистината, да го почитуваме пријателството,
но да бидеме будни за пишаниот збор. Духовниот идентитет, почитувани македонци, е вечен и не смее да биде заложник на политички компромиси. Да продолжиме, почитувани слушатели, мораме да ја кажеме срамната вистина која со децении се крие на Балканот и во Европа. По Првата светска војна, Цариградската патријаршија буквално ја распродаде Македонската православна црква, буквално ја распродаде Охридската архиепископија и Јустинијана Прима. Во 1920 година нашите вековни епархии и имоти беа отстапени на Белград за сума од 1.500.000 златни франци. Тоа не беше канонски чин, туку беше обичен пазар со македонските души. Затоа денес, кога Цариград ни поставува услови за името, треба да ги подсетиме на овие златни франци што ги има во нивните каси. Тука мора да направиме дистинкција. Србија како држава покажа големина и го призна македонскиот народ, но како историчар предупредувам на томосот на Српската православна црква од 2022 година. Прифаќањето на името Македонија во црковните документи е идентитетски залог. Оди не оди во наш прилог. Исто така, непризнавањето на нашата автокефалност во томосот од 1967 година е обид да ни се избришат 55 години достоинствена борба, а тоа е како што е и овдешната Свети Ѓорѓи. Знаете дека Свети Ѓорѓи местото го купија македонците, особено дегескиот дел на Македонија, во 1956 година, а осветувањето на Свети Ѓорѓи беше во 1960 година. На сите нивни томоси ние одговараме со факти од Мелбурн. Храмот Свети Ѓорѓи, како што реков, е купен 56 година, а осветен од владиката Наум во 1960 година. Тоа се 62 години пред српскиот томос во 22 година. Нашите пионери тука во Австралија веќе ја имаа издвојувано автокефалноста во своите срца и дела многу пред политичарите да седнат на маса. Почитувани слушатели, на крајот од овој наш заеднички час во студиото на Три пати Z сакам да ја заокружам сликата за македонската Голгота, но и за нашиот неминовен триумф. Тоа е долг процес на предавства и пазарења. Видовме како во 1912 година пред Балканските војни премиерот на Бугарија Иван Гешов и царот Фердинанд понудија Македонија како стока на пазар да се продава, премолчувајќи ги и Гоце Делчев и Линденското востание во своите со рака нивна пишувани мемуари. Тој постапи како Јуда, тргнувајќи со братскиот народ и тргувајќи со него за бугарските територијални интереси. Тука беа смешани и Грција, и Србија, и Црна Гора. Го разобличивме обидот на оние кои до 865 година му се молеа на паганскиот бог Тангра и многу се лути што ова им го кажуваме во очи и носеја како символ, како знаме, конјска опашка. Денес да ни ги присвојуваат светите Кирил и Методија, кои немаја стапнато во таа нивна држава никогаш. Светите Кирил и Методија никогаш не стапнале таму. Ги присвојуваат светите Климент Охридски и Наум. Повторувам, прво македонска, па потоа словенска писменост. Дарителот е Македонија, а тие се само покрстени ученици кои денес сакаат да го убијат сопствениот учител. Исто така ја обелоденивме и срамната бројка на пари 1.500.000 франци златни за кои Цареградската патријаршија ја продаде нашата
Македонска православна црква, Охридската архиепископија и Јустинијана Прима. Нашиот одговор е тука во Мелбурн. Додека во 2022 година ни нудат томоси кои не нарекуваат најмлада црква и не преименуваат во Северна, ние ги подсетуваме на темелите на нашиот храм Свети Ѓорѓи, купен во 1956, осветен 1960 година. Тоа се 62 години пред томосот српски. Ние сме живиот доказ дека македонскиот идентитет е постар од сите нивни договори. Мојата порака до вас, почитувани слушатели, Великден не е само за јајца. Великден е триумф над вистината, над лагата. Македонија помина својата Голгота. Го преживеа предавството на Јуда и Гешов и на бугарите. Го преживеа паганизмот на Тангра и трговијата со златните франци. Ние не сме производ на 2022 година. Ние сме деца на Свети Климент и апостол Павле. Бидете горди македонци во Австралија, бидејќи вистината за нашето 2 милионимско, 2000 години христијанство во Македонија веќе е воскреснато. Ниту едно вето и ниту една опашка не може да го изгаси светлото на Охрид. Христос воскресе за многу години Македонијо.